Посветен на проширувањето на својот асортиман, Абарт најави соработка со мотоспорт одделението на Стелантис, кое има за цел да постави нови стандарди во светот на електричните автомобили. Од неа треба да се изроди најмоќниот модел со знакот на шкорпијата базиран на новиот Фиат 600e, кој ќе располага со 240 коњски сили. Неговиот развој е во завршна фаза и според очекувањата треба да биде способен за забрзување до 100 километри на час за само 6 секунди. Некои калкулации велат дека Абарт 600e би можел да добие и втор електромотор вграден на задната оска и погон на сите тркала кои ќе го направат уште полут. Овој кросоверски модел има новоразвиен диференцијал со ограничено пролизгување, прилагоден на специфичните потреби на електричниот погон и неговите динамички својства. Се споменуваат и подобрен систем за сопирање со поголеми дискови и пневматици развиени на основа на искуствата од Формула Е трките. Секој поединечен технички елемент е анализиран и подесен од страна на заедничкиот тим на инженери за да се создаде најдобар пакет. За батериите и автономијата нема информации.